Традиционално потретвот се организира оваа манифестација со каква цел? И како воопшто дојдовте на идеја да го организирате овој настан? Зошто? Денеска под мотото дали го знаеш твојот број ќе се мери крвен притисок на случајни минувачи. А настанот е во организација на Асоциацијата за хипертензија и Сдруженијето на лекари по обшта и семејна медицина. Денот на семените лекари традиционално се обележува на 19 мај, меѓутоа овој пат сме заедно приклучени кон Асоциацијата за хипертензија во мерење на крвен притисок. Мерењето ќе се однесува на случајни минувачи, ќе се делат совети и ќе се делат брошури. Доктор Герасимовска Китановска, како председател на Македонската асоциација за хипертензија, кажете ни кои се ризиците или ризик факторите кои ја предизвикуваат самата хипертензија? Само пред ризиците, само да споменам, 17 мај е светскиот ден на хипертензија. Ние заедно ги обележуваме двата настани денеска и тоа е настан за свесност, за зголемување на свесноста на ризиците од хипертензија. Значи, ризиците постојат, може да бидат и генетски, значи постои и фамилиарна предиспозиција кај многу луѓе, меѓутоа на тоа не можеме да влијаеме. Можеме да влијаеме на здравиот начин на живот, значи физичка активност, исхрана, несување на помалку сол, значи сите тие се ризик фактори кои придонесуваат. Знај го својот број, значи или дали го знаеш својот број, е мотивот на мотото на акцијата денеска. Значи повеќето пациенти или повеќето лица кои што и воопшто не знаат дека имаат хипертензија се мотивираат да мерат редовно крвен притисок, да ги знаат вредностите. 140-90 е веќе црвена линија. Тоа го предизвикува крвниот притисок, зголемувањето на крвниот притисок. За оние кои не знаат, затоа велам свесноста е прво воопшто да го откријат и понекогаш е генетска. Ретко се работи за секундарни форми, органски кај кои може да се влие. Но она на кое што ние апелираме е дека повеќето луѓе може да го сменат начинот на живот со кој што ќе придонесат за регулацијата на крвниот притисок. А додека доколку не действуваат превентивно и доколку не се придржуваат кон одреден начин, правилен начин на исхрана и регулација на телесната маса, до какви последици може да доведе покачениот крвен притисок, ќе дознаеме од доктор Магдалина Отјанска, која е кардиолог. Значи, вредностите на крвниот притисок, покачените вредности, се еден од најважните ризик фактори за кардиоваскуларните заболувања. Значи, што значи тоа? Тоа значи коронарната артериска болест, мозочниот инсулт, срцевата слабост и пропратните компликации што ги имаат пациентите со оглед на заболувањето што го имаат поврзано со хипертензијата. Значи, од битно значење е пациентите веќе кога ги идентифицираат покачените вредности на крвен притисок, да се обратат кај лекарите и навремено да се превземат одредени мерки онаму каде што промената на животните навики не може да даде свој резултат, тука е и терапискиот пристап. Значи, од битно значење на временото диагностицирање на покачените вредности на крвниот притисок, за да може да се превенира настанувањето, односно појавата на кардиоваскуларните заболувања.